Добитникот на овогодинешната шестоноемвриска награда, професорот по музика Раденко Костадинов, вели дека добивањето на ваквата награда е голема чест за некој кој со години посветено работи. За номинацијата вели дека е добро што сѐ уште има луѓе кои знаат да го препознаат и ценат трудот и дека благодарение на градоначалникот на општина Валандово и директорот на Основното општинско училиште Страшо Пинџур од Јосифово успеал да се најде помеѓу номинираните. Од постигнатите мои резултати како наставник, како диригент, хорски, оркестарски и така натака. Тоа ми причинува, да ви кажам искрено, големо задоволство. Некој да те препознае и да те оквалификува како таков, нели, граѓанин, професионалец и така натаму, е големо задоволство. Чест е тоа да се добие со многу работа. Им посакувам и на другите мои колеги во иднина да работат, да се трудат, па да го доживеат исто тоа. Веќе 35 години Костадинов интензивно работи со оркестарот и хорот во училиштето во село Јосифово и вели дека љубовта кон музиката и напорната работа му помогнале да освои пет први и две втори места на државно ниво. А како една од позначајните награди, како негово лично достигнување, ја истакна првата награда за млад диригент, која му била поттик да работи што понапорно и повеќе да ги мотивира своите ученици. Јас имам добиено една многу убава награда во тој период и многу ми е драга што тогаш добив како прва награда за диригентство, за млад диригент, што ми е и сега многу мила награда која добив. Така да, децата и љубовта кон оваа работа е тоа што се нижат резултати и тие сега веќе самите осеќат дека не можат без тоа ниво. Тука сакат да се најдат и кога вежбат и кога работат, сакат да се најдат тука. Костадинов се надева дека и по него идните генерации професори по музика ќе ги мотивираат учениците да се натпреваруваат како и досега и дека нивните успеси ќе продолжат да се редат и во иднина.